беше одлучувачко да ги добиете овие три бода? Па, мислам дека претежно играта во одбрана, значи, која што ја барам на моите тренинзи, и другарството помеѓу себе. Значи, направивме атмосфера, го покажавме на теренот дека можеме еден за друг да гинеме. Мислам дека тоа треба да не краси низ цела сезона и со трпението кое што го барам во напад да го имаме, мислам дека многу ќе постигнеме. Се надевам дека нема да застанеме тука, него само ќе ни биде еден уште поголем подстик, за уште подобро да работиме, поодговорни да ја сваќаме ова игра и така ќе дојдеме до резултат. Да им честитам на победа на ракометарите на Прилеп и особено ме радува што ракометот полека, ама сигурно се враќа еден од најракометните градови во Македонија, Прилеп. Прилеп заслужува тоа. Вечерашниот натпревар изузетно по мене беше квалитетен натпревар, имаше добра игра и од една и од друга екипа. На крај победник, јас сум.